Конечно, Милениче, Морфул може да се претвори во сѐ. Ти благодарам што ќе внимаваш на центарот додека не сме тука, Августин. Не, Морфул ќе остане тука, заедно со другите магични миленичиња. Здраво, Морфул, може да си играме? Морфул не сака Мила да замине. Да заминам? Ама само што дојдов. Татко рече Мила отсели. Тато никогаш не би. Направете пат. Тоа се мои работи. Јас и тато навистина ќе се селиме. Не, Мила. Не грижи се, нема да дозволиме преселба. Камионот за селење треба да стигне секој момент. Се сетив! Морфул, претвори се во камион за селење! Побрзај! Тик, тик, тик. А, еве го. Браво, Морфул! Брзо, да ја вратиме кутијата внатре! Морфул, скри се! Во ред. Како се вратила кутијава внатре? О, не! По него! Ама, тато! Ајде, Мила, влегувај в кола, веќе е доцна. А што е со Морфул? Не грижи се, добро ќе му биде тука. Ама, тато! Јуху! Дојдов да помогнам, Луис. Точно на време. Баш на заминување сме. Морфул, однеси ја тетка Августин далеку од тука за тато да не може да замине. Августин? Сигурно влегла внатре. Добро, Мила, време е да одиме. Морфул, претвори се во хеликоптер! Не дозволувај да заминеме! Мила, остани со Морфул! Охо! Еј! Ау! Што се случува, Мила? Морфул не може да остане тука. Мила, да не заминува. Ќе бидете разделени само едно попладне. Едно попладне? Ама, нели ќе се селиме надвор од градов? Надвор од градов? Од каде ви е таа идеја? Морфул те слушнал како и велиш на тетка Августин да се грижи за центарот за миленичиња, бидејќи ние ќе се селиме надвор од градов без Морфул. О, тетка Августин се согласи да го чува центарот додека ние сме во соседниот град за да донираме некои работи. Ау, значи затоа кутијата е полна со мои стари алишта. Не го оставате Морфул? Никогаш не би те оставиле, Морфул. Ние сме семејство. Је! Секој ден е магичен ден со магично милениче.